Питачењето е еден од најголемите проблеми кои што властите не успеваат да го решат, а ниту пак пробуваат на некој начин да го решат со оглед на тоа каква е моменталната ситуација. По улиците низ главниот град честопати гледаме и сме сведоци како голем број на возрастни, но и на деца питачат по улиците на главниот град. За тоа што предвидува стратегијата на првата детска амбасада во светот Меѓаши, како да се справи градот, односно како и властите да се справат со најгорливиот проблем, а тоа е со децата питачи. Ова утро директно од детската амбасада Меѓаши ќе разговарам со Клементина Добревска, која што е психолог, координатор на проектот Ало Бушавко. Клементина, најпрво ќе ти посакам добро и убаво утро. Пред одреден период нели ја презентиравте стратегијата до градот Скопје, до властите, до оние кои што треба да се справат нели со овој проблем. Што предвидува стратегијата која што е подготвена токму од вас од првата детска амбасада во светот? Ви благодарам за поканата. Пред се би сакала да укажам дека не користиме термини како питачи, туку во стручната област се користат деца на улица, улични деца или деца во ризик, затоа што питачењето во суштина е една, но не е единствена карактеристика која што ја имаат овие деца на улица, меѓутоа можеби е највидлива во општеството. Веќе минатата година можеме да кажеме, затоа што во 2022 година се спроведуваше стратегијата, односно беше креирана стратегијата. Целта беше да се помогне на градот Скопје во делот на изнаоѓање и креирање на стратегија, изнаоѓање на механизми кои што ќе му овозможат да ја овозможи по целосна имплементација и промоција на Конвенцијата за правата на детето во следните 5 години. Така да посебен осврт во однос на стратегијата се извадија некои клучни области кои што се сметаат за приоритетни, меѓу нив е и областа за деца на улица, како горлив проблем во општеството, како што кажавте вие, секојдневно ги гледаме децата на улица. Во рамки на стратегијава се креирани посебен акцијски план, каде што имаме посебен осврт на децата на улица, кој што предвидува активности во следните 5 години и исто така имаме посебен дел во однос на активности кои што треба да бидат спроведени во 2023 година. Сите знаеме дека и сме запознаени дека децата на улица се постојано се видливи, така што ова иницијатива во однос на креирањето на стратегијата се провлекува во нашето општество и од тука и идејата за креирање на стратегијата, но исто така на мое лично изненадување тоа што во рамки на целиот процес на креирање на стратегијата она работна група која што беше составена од представници од надлежните институции и невладиниот сектор кој што работи во делот на детска заштита, а воедно и децата средношколци сами ја увидоа потребата дека како приоритетна област мора да се стават и децата на улица, така да верувам дека ова креирање на стратегијата ќе го поттикне градот Скопје да ги имплементира активностите во наредните 5 години. Што е потребно за да се тргнат децата од улица? Видете, првенствено за да се тргнат децата на улица во рамки на сите овие активности ние започнавме од прво базичниот проблем. Би објаснила по сликовито и по пластично. Ние можеме во секој момент да ги тргнеме, зборувам ние како општество, да ги тргнеме децата на улица, меѓутоа каде ќе ги носиме ако немаме соодветна комуникација, ако немаме доволно просторни институционални услови и доволен кадар кој што би можел да се грижи понатаму за нив. Така да како прва приоритетна задача или активност која што треба да се спроведе уште во текувнава 2023 година е меѓусекторска заеднување на меѓусекторскиот сектор, односно комуникација на градот Скопје со сите надлежни институции кои што нели ќе овозможат во поттикнување на имплементирање на стратегијата. Секако дека клучната одговорност во спроведувањето на оваа стратегија има градот Скопје, односно соодветните сектори и оделенија како што се оделението за социјална, детска и здравствена заштита, секторот за економски
развој или секторот за образование, меѓутоа исто така од клучно значење ќе има и соработката и со невладините организации и со другите надлежни институции на локално ниво кои што ќе овозможат и ќе придонесат кон имплементирање на оваа стратегија. Што велат вашите истражувања? Колкав е бројот на децата питачи, децата кои што се наоѓаат на улица? Знаеме дека голем проблем секако е тоа што тие се стимулирани од своите родители за да го прават тоа, но колкава е бројката? Имате ли, верувам дека од ден во ден расте, дека не може нели попрецизно да се каже одреден број, но како да се стимулираат еве децата за да се тргнат од улица? Видете, ние во рамки на оваа стратегија направивме две истражувања кои што генерално, бидејќи стратегијата се однесува за унапредување на правата генерално за сите права на децата и во рамки на градот Скопје, вклучително и децата на улица. Се смета дека постои некоја бројка од 250 деца, меѓутоа поопсежно истражување нема направено, ниту пак се води евиденција за жал од надлежните институции, така да тоа исто така е една од приоритетните работи кои што треба да се направи за да се открие со колку деца всушност ние постојано ги гледаме децата на улица, меѓутоа немаме конкретна бројка. Во однос на меѓутоа со истражувањето, односно со анализата за состојбата која што е направена негде во периодот од јуни-септември 2022 година, како најзначителни и често фактори кои што се јавуваат се за жал злоупотребата на детскиот труд или приморувањето на децата да питачат, меѓутоа не е исклучена и детската злоупотреба и трговијата со органи, кои што исто така е многу сериозен проблем на кој што ние треба да се посветиме како општество. Како би се стимулирале децата? Видете, казнувањето на родителите не е доволна алатка или механизам за справување, затоа што во однос на казнување за занемарување, за злоупотреба на детскиот труд, за питачење и така натаму. И во самиот, кога општо земено, кога ќе гледаме во ние како единка, во за развој на нашиот општи психофизички развој, практично тоа е еден дел од психологијата каде што имаме учење преку награда и казна. Ако казната не ја прецепираме како освестување за проблемот кој што се јавува како резултат на моето однесување, тогаш дефинитивно ќе донесе само да ми направи поголем отпор и агресија до моментот да создаде и да се тестирам во однос до каде можам, кој е мојот лимит на девијантно однесување. Така што многу значително и поважно е родителите да добијат психосоцијална поддршка постојана, која што ќе биде континуирана, која што ќе биде пропратена и со креирање на обуки или каде што ќе можат да им овозможат да го сменат животниот стил, ќе научат вештини со кои што би се вклопиле во делот на економскиот развој, во кој што би се вклопиле секако тука мора да се тргне и од страна на другите чинители во општеството, да дадат поддршка, да работиме на вклучување на родителите во работни односи, како и вклучување на децата уште во образовниот процес, меѓутоа и во предучилишната возраст, така што тоа е многу клучно за развој на нивната психофизичка состојба, но од друга страна им овозможува и верувам дека ќе ги поттикне да увидат кои се можности им ги нуди животот, а не само да се во кругот на сиромашни. Верувам на тој начин дека ќе може да се стопира оној круг на постојано пренесување, генерацијско пренесување, дека децата кои што претходно или родителите кои што биле на улица, дека мора и децата понатаму да живеат живот на улица. Да, но сепак според законот злоупотребата на децата е казниво дело. Зошто тогаш не се казнуваат на одреден начин родителите, на соодветен начин за сепак да се подобри ситуацијата и да имаме што е можно помалку деца на улица кои што ќе ги гледаме буквално во екстремни услови како ниски температури кои што ги имаме сега во зимскиот период. Тоа е апсолутно кршење не само на основните права кои што се предвидени со Конвенцијата за правата на децата, туку и на основните човекови права.
И секако дека една од мерките е казна, ние не исклучуваме таа можност да бидат казнувани за експлоатација на детски труд, за занемарување и за негрижа, меѓутоа својствено на казните потребно е да се работи и на други механизми кои што ќе им овозможат да го видат тоа дека тоа што ги изложуваат децата на детски труд им прават лошо, а не им прават добро во суштина и дека може да им се обезбеди живот кој што барем ќе ги задоволува основните човекови права и секој дете би имало топол дом. Секако дека и кај самите деца се јавува ниска самодоверба, се јавува агресија, понатаму се демотивирани во однос на бидејќи постојано се исклучени од социјалниот контекст, многу ретко има деца кои што влегуваат во комуникација со нивните врсници, така да тоа се едни од главните механизми кои што и акциски и стратешки цели кои што се дефинирани во стратегијата за напредување на правата на децата во рамки на територија на град Скопје. Да, до сега властите како да не превземаат буквално ништо во однос на децата кои што се наоѓаат на улица, исто и за нивните родители, но сметате ли дека ќе вроди со плодове оваа стратегија и дека ќе ги превземат плановите кои што вие ги имате подготвено во стратегијата? Јас верувам дека имплементирањето на стратегија во следните 5 години ќе вроди со плод, со минимални чекори кон постигнување на целта, односно топол дом за секое дете, меѓутоа потребна е целосна посветеност кон стратегијата и кон активностите, повторно ќе кажам меѓусекторска соработка, за да се почне во однос на првенствено да се види, бидејќи сиромаштијата и децата на улица се долгогодишен проблем на општеството и треба да се почне од изнаоѓање на кои се причините кои што доведуваат да имаме ние деца на улица, дали долгогодишната сиромаштија на родителите, дали неписменоста на родителите или невлегувањето во образовниот процес, како и други аспекти во кои што им ги нуди животот, немање покрив над главата, сите тие придонесуваат кон создавање на тоа ние да имаме деца на улица. Сега, за спречувањето потребно е да се почне од тој момент, да се креира дури градот Скопје во рамки на стратегијата може да покрени иницијатива за менување на некои законски одредби во однос на детска заштита, во однос на образование. Така да верувам дека стратегијава е добар почеток и дека доколку има желба и мотивација во сите чинители општо, ние и како невладен сектор, вие како медиуми, ако доволно ги прикажуваме и позитивните примери кои што се наоѓаат во општеството, каде што самите деца увиделе дека може да се најде и да се смени нивниот начин на живење, дека ќе возможи да се до намалување на бројот на деца. Секако дека не можеме да очекуваме дека ќе има екстремно тргање на децата од улиците, меѓутоа чекор по чекор верувам дека ќе се стигне до посакуваната цел. Да, од една страна имаме задолжително образование, нели, основно и средно веќе, каде што сите деца кои што се жители на Република Македонија треба да бидат вклучени во образовниот процес, а од друга страна имаме пак голем број на деца кои што исто така не се вклучени во процесот и ги гледаме на улица. Можно ли е да се направи што е можно нели побрзо еден таков чин да се одлечат децата од улицата и да бидат вклучени во образовниот процес? Вие ми споменавте дека имате веќе еден позитивен пример таков, кој што детето само одлучило нели да биде вклучено во образовниот процес, па ако може да го споделите. Во рамки на анализата која што е направена за уличните деца, имаме во самата анализа се вклучени повеќе студии на случај, тоа се приказни кои што се направени во рамки на самото истражување, кои што потекнуваат од децата кои што живеат на улица при разговори и така натаму. Секако дека сите лични информации се заменети заради заштита на идентитетот на семејствата, меѓутоа еден од примерите е приказната на Сафет, тој е 11 годишно дете кое што е пето оделение. Поради сиромашните услови и сиромаштијата во која што се наоѓа семејството, таткото се задолжил и немал можности како да го врати долгот на својот брат, па во замена за долгот го дава своето дете. Кај чичкото, да престојува кај чичкото.
Чичкото, за да си го исплати долгот, го приморува Сафет да питачи на улица, постојано е на улица, се до моментот кога треба да се вклучи во образовниот процес, заради тоа што го вклучува практично и Чичкото го вклучува детето во образовниот процес само за да може да зема дополнителна социјална помош. Меѓутоа, она што се јавува кај Сафет е тоа што тој има голема мотивација и желба да продолжи во училиштето, да оди во училиште затоа што е прифатен од околината, прифатен од со учениците, гради некоја меѓуврсничка интеракција и тоа го поттикнува него да ги увиди сите можности кои што ги нуди животот, меѓутоа за жал повторно тој после училиште оди на улица. Сега во даден момент кога сама приказна вели дека во даден момент тој додека питачи здогледува со ученик и се срами, нели, нормално, тоа е нормална реакција која што засраменост, па дури гнев можеби се јавува поради тоа што мора да заработува за својот чичко, па одлучува да му се спротистави, но наместо тоа тој е физички малтретиран, дури е заклучен во соба 3 дена. И поради насилството кое што го доживува од страна на чичкото во едното во огледал Сафет. После 3 дена чичкото го пушта повторно на улица за да ги заработи оние пари кои што веќе 3 дена не ги има заработено поради тоа што бил затворен во соба. Меѓутоа Сафет во тој момент одлучува да не оди на улица, туку одлучува да оди на училиште. Поради тоа што физички му се гледаат нели повредите, училиштето го повикува Центарот за социјална работа и го згрижуваат детето во дом за безродители. Така што Сафет си продолжува да оди на училиште и е згрижен во мал дом. И тоа е една приказна која што 11 годишно дете ја освестило кај себе дека може да го прекине тој круг на генерацијски пренос на сиромаштијата и на питачење и изложување на постојани како што кажавте, и на минусни температури, на плюс 40 температури, кои што навистина и при тоа немање на топол дом. Јас верувам дека постојат и други вакви приказни во нашава на територија на град Скопје и во нашава земја, кои што ние треба сите како ученители да ги поддржуваме и да ги истакнуваме во јавноста за да може да на таков начин да ги поттикнуваме и останатите деца кои што за да излезат од тој круг и самите да бидат освестени да се вклучат во образовниот процес, да имаат за желба и мотивација да ги искористат сите можности кои што им се даде практично може да им бидат дадени и верувам дека тоа ќе допринесе да се намали бројот на деца на улица. Да се надеваме дека доколку не превземат ништо во најбрз можен рок властите, дека и можеби децата сами на некој начин ќе се освестат и ќе ги пријават сите случаи на злоупотреба. Клементина, ти благодарам сепак за одвоеното време. Се надевам дека оваа стратегија која што имате подготвена за следниве 5 години дека ќе вроди со плод и дека децата ќе си го најдат своето место, односно ќе бидат на местото каде што треба да бидат, вклучени во образовниот процес и да бидат во училишните клупи наместо да бидат по улиците и да питачат, односно да бараат пари за нивен опстанок, да бидат вклучени во образованието, а со тоа нели понатаму да си заработуваат и пари на чесен и поштен начин. Ти благодарам. Те благодарам и на вас. Верувам дека град Скопје ќе успешно ќе имплементира во следните 5 години оваа стратегија. Ние сме тука бурно да ги следиме текот на стратегијата.